Уставните измени е добро да се случат во ноември, но не по секоја цена. Ова го велат познавачите на домашната политика, кои додаваат дека евроатлантските интеграции се она што најмногу го сакаат и им е потребно на македонските граѓани. Алберт Муслиу вели дека во Македонија има некои политичари кои сакаат да ја ослабат европската перспектива на земјата. А за ова додава дека наредниот период бара поголем ангажман на партнерите. Периоден ќе вион е да партнерите од евроатлантик дот ангажуен машум, ќе ти вет дисојн ги за политикан танат, се ки ошт, ардмарија мај мире да ардмарија е ветме консензуале пр ке шоќрине Македонис. Мн факта, интегримет евроатлантике јен ајон гјиција ќе и башкон гјиција е тарете Македонис, е да оште ветмја тем е циља ка ни шумиц абсолюте те чудетарат. Памарсиш се, си калјојн периодат, диса политикан тентојн да збехинат перспектив, та рисин скептицизмин. Од друга страна, Марко Трошановски од Институтот за демократија вели дека Северна Македонија ќе претрпи стагнација и уназадување на речиси секое поле, доколку не почнеме преговори со Европската Унија. Според него, ноември е посакуван, но не и незаменлив датум. Да се биде надвор од процесот на преговори, значи да продолжи процесот на назадување на државата, речиси на секое поле. Тоа е јасно на сите. Процесот на преговори ни овозможува да се реформираме како општество. Од тука, уставните измени мора да се случат. Најдобро, односно единствено пожелно е тоа да се направи преку општествен консензус. И затоа мислам дека како општество не треба да брзаме по секоја цена. Ноември е посакуван датум, меѓутоа не е нужно дека е единствениот датум во кој што доколку ние ги направиме уставните измени, ќе влеземе во ќе не прими Европска унија да почнеме преговори. Аналитичарите велат дека ВМРО-ДПМНЕ всушност не е против уставните измени, туку сака тие да се случат кога се тие на власт. Предвремените парламентарни избори ги гледаат како компромис во замена за гласање на уставните измени.